Филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип потпиша договор за соработка со Филозофскиот факултет во Ниш, Република Србија. Деканката на Филолошкиот факултет при УГД, Драгана Кузмановска, вели дека договорот предвидува поголема соработка и преку Еразмус Плус програмата. Потпишавме меѓународен договор според кој ќе имаме размена на наставен кадар, на размена на студенти и секако најновите достигнувања и на едниот и на другиот факултет. Шефот на катедрата за македонски јазик на Филолошкиот факултет, Виолета Димова, истакна дека соработката е почната од мај годинава со предавање пред студентите во Ниш, а денеска и со предавање на универзитетските професори од Филозофскиот факултет од Ниш пред штипските студенти. Универзитетскиот професор Јелена Јовановиќ денеска одржа предавање на тема 125 години од раѓањето на Иво Андрич, чија идеја е не само да го представи како книжевник, туку и како активен и ангажиран интелектуалец на своето време. Mi ove godine proslavljamo zaista veliki jubilej. To je Ние оваа година навистина прославуваме голем јубилеј, 125 години од раѓањето на Иво Андрич. Сите добро знаеме дека тој е нобеловец. Тој е единствениот нобеловец на овие простори. Јас како предавач сметав дека е неопходно младите студенти да ги запознаеме со творештвото и ликот на Иво Андрич. Соработката меѓу двата факултета ќе продолжи во текот на наредниот период, а се очекува и поголема размена на наставниот кадар меѓу двата универзитети.